Унијата на жени при Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН е доби ново раководно лице. Славица Димитровска е новата председателка на Женската унија на ВМРО ДПМН е во Делчево, која истакна дека ќе се залага за целосно и успешно спроведување на акциониот план предвиден за остварување во Обштинскиот комитет, но и дека ќе продолжи да ја предводи унијата во нови успеси, што ќе резултира со успешни резултати на предстојните локални избори. Како нова председателка на Обштинскиот комитет на Унија на жени, ќе се залагаме за комплетно спроведување на акционниот план кој ни е доставен од страна на Централниот штаб на ВМРО ДПМН, поголема активност во и работа во местните комитети на ниво на Обштината и за поголема работа и активност за добивање на предстојните локални избори. Значи, ние добиваме акционен план од Скопје, и ги спроведуваме тие активности. Глобално се хуманитарни акции, акции по повод различни празници. Новата председателка, меѓу другото, вети дека ќе продолжи со мотивација на жените во вклучување на Унијата, повикувајќи ги да земат учество во спроведувањето на голем број акции предвидени во акционите месечни планови. Како нова председателка ги поканувам сите членови на ВМРО ДПМН и воопшто сите граѓани на општина Делчево кои сакаат и кои можат да не се придржат во исполнувањето и спроведувањето на нашите активности. Досега функцијата председател на Унијата на жени при Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН успешно ја вршеше Данка Атанасовска.